Другари и другарки, како што знаете, ВМРО-ДПМНЕ излезе со 25 кандидати за градоначалници. Работат, шефе, работат. Абе, работат они, ама и ние ќе работиме. Браво, шефе, време е за акција. Така е, така е. Токму затоа и ве викнав. За акција. Маринке, честито. Фала, ај, халал да ми. Значи, све приметуват. Вчера бев у град и имаше некое снижение, ја гледам халинава, викам: „Маринке, супер е халинава“, ја пробав, саливено стои и одма си ја купив. Права бајадерка си. Фала, Убава, фала. Халината убаво ти стои, ама за друго ти честитав. Честито, стана кандидатка за градоначалник на СДС. А, честитки, честитки, само напред. Фала, фала на довербата. Ама тоа е губење време, шефе. Зошто бе губење време? Е, зошто они тука ќе тепаат ВМРОвци 20.000 разлика, шо зашто? Не збори така, Маринке. Ајде, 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 излагај, не можам да те слушам. Излагај, излагај. Ама зашто сега излагај? Па тоа е реалноста, што се љутите? Ама каква реалност? Ајде, не можам да те слушам, излагај. Така не, така не. Тој дефетизам не. Леле. Стари, честито. Стана кандидат за градоначалник на СДС. Ти благодарам, ама не можам да прифатам. Зошто бе? Сега ќе ти кажам, бе, шефе. Ти знаеш дека син ми живее во Австралија, така? Знам, да. Е, и он таму се ожени, снава се породи пред седум дена, ја мислев дека тоа ми честиташ. О, па ајде, честито и за тоа. Ај, фала и на твоја глава. Ајде, фала. И сега си имам внуче. Аха. До година ова време и ја и жена ми одиме во пензија. И планот ни е да фатиме авион и правац Мелбурн. Таму градинките се многу скапи, да го чуваме внучето, за тоа ќе одиме. Бе, ја те ставам кандидат за градоначалник, ти ќе одиш бебиситер у јабана туѓина. Види сега, шефе, да бидеме и објективни. Ние немаме ни теоретски шанси да победиме. Така? Ти се слушаш ли што збориш? Абе, сега ќе отидам кај Венко, ќе те кажам и толку од твојата политичка кариера, бе, мртва е. Па до сега една жива што беше. Ај, ај, излагај ти. Ајде, излагај! Добро, се, не се лути. Абе, шо не? Абе, излагај, кенгур еден, ајде, да не те гледам, бе. Ајде, бе. Здраво. Здраво. Пица имате нарачано? Имам, имам. 350 денари. Не е проблем за парите, седи малку, дечко. Него да те прашам нешто. Ајде. Ти сакаш ли да бидеш кандидат за градоначалник на СДСМ? Јас? Да. Кандидат? Да. Јас сум обичен доставувач на пици. Ја немам појма од политика, бе. Не секирај, ние се ќе ти запишуваме. Твое дал прифаќаш или не? А женски има ли кај вас у партија? Па имам две-три згодни вака. Дај да видам. Е, со мене се сликани со лидерот. Мислам, јас сум многу близок со лидерот. Може да зумирам? Види, види. Уф, оваа ми се свиѓа. Ја имаш. Прифаќаш? Ја имам. Ќе бидеш ли кандидат за градоначалник на СДС? Прифаќам. Ајде, честито. Победуваме! Победуваме! И ја да клетнам нешто, фала Богу!